совкупна површина од 240.000 метри квадратни или нови скоро 4.000 станови, или во преведено во жители 10.500 жители нови ке живеат на овој дел. И само сакам сега јавно да го запрошам господинот Христијан Мицковски, дали ова нема да му смета, дали ова нема да влие, како што тој вели, на ружата на ветровите, дали сите овие борци за влае знаат дека оваа канализација проаѓа низ Карпош, и дали воопшто знаат дека со овој урбанистички план се прави најголемата штета на општина Карпош, односно ќе се градат две нови хемиски фабрики, огромни две нови хемиски фабрики, чии што отпадни води повторно ќе одат по канализацијата во општина Карпош, и граѓаните на селото Влаека, што се наоѓа Сифонот, треба да ги селиме од овде.